друга служба, како што се сеќавате, имавме малце, беше малце гужва, имавме луѓе доста тука, имавме странци, и имавме кратка порака од Тајлер, и кој зборуваше од од Библијата, од книгата Излез, шеста глава, и зборуваше за тоа како Бог на Израел се представи како Бог кој е избавител, оној кој ги вади од проблемите, оној кој ги спасува од кашата во која тие понекаш сами ќе се става, и го става целиот нивни идентитет на некој начин, го означува преку тоа дека тој е нивен Бог, затоа што тој е нивен избавител. И тоа многу резонира во новозаветната теологија, тоа многу резонира во мисијата која Исус ја имаше. Едноставно Исус така дојде на овој свет да биде избавител, да биде месијата. Слушаш, месија, машија, тоа значи спасител, оној помазаникот кој ќе донесе спасение. Спасение од што? Имате ли чувство дека имате некаква потреба за некакво спасение? Или седите тука и викате, па јас сум си окей, уствари, не знам што е поентата тука, што збориме ние цело време тука. Кој е поентата на црквата? Кој е поентата на пораката која ја зборува црквата? Дали некој ще се запрашале, добро, зошто Исус помина ни с тоа што помина? Која се чувствувам прилично окей. Немам некоје чувство за дека некој треба да ме спаси од нешто. Јас сум безбеден некако. Тоа што Исус го кажува, дека тој дојде да не спаси, и тоа да не спаси да бидеме слободни, да бидеме слободни од некакво робство. А што е робство? Еден од првите показатели на Божјото владение е новонастанатата слобода која некоја чувствува која ќе дојде да средува со Бог. Има една стара, многу позната книга, тоа е втора најпреведувана книга и најмногу тиражена и продадена книга во светот, веднаш после Библијата. Се вика, на англиски се вика Pilgrim's Progress од Джон Буњан, не знам дали сте читале, многу интересна книга. Е така, ја има, мислам дека ќе ја издавате на македонски, така слушнав. На некој начин е патот на христијанинот, ако можам да го преведам вака буквално, и е многу алегорична приказна, пишувана од еден припрош човек, и чудото е тоа како таков припрош човек кој бил, мислам, кондурџија, мислам дека тоа бил човекот по занимање, пишува едно такво ненормално прекрасно дело, што кога го читав за прв пат, јас бев реално фрапиран, колку прекрасно тече приказната, колку гладко тече приказната, колку символика има во се што, во секое име што го пишува таму, во секоја, на секоја локација кај што стигнува, има премногу символика. И интересна работа е дека христијанинот таму е прикажан како некој кој носи огромен товар. И доаѓа до една порта каде што тој товар, ствари тоа го, овака го остава, ја чувствува слободата за прв пат во животот. На некој начин, средбата со Бог дава едно слично чувство. Една слобода која можеби никогаш во животот не си ја искусил. Разбираш дека до моментот пред да го предадеш својот живот на Бог, најголем напор на твојот живот бил да одржуваш некаква слобода за која си се изборил макотрпно и која си ја стекнал некако таа слобода, но во тој прв момент на предавање пред Бог, на животот на Бог, сваќаш дека ти всушност не си ни бил слободен. Ти мислиш дека си се борел за некаква слобода, си кузнеш што се си правил, но кога ќе дојдеш во средба со Бог, сакаш дека оствари таа слобода за која си се борел, всушност тоа е твоето робство. Средбата со Бог ти дава вкус што значи да се биде слободен. Само тој твој напор за да дојдеш до некаква слобода те врзал за во безброј мали робства од кои не можеш да се откачиш. Бидејќи твојата дефиниција за слобода зависи од сите тие нешта што смеам, што не смеам, кое е моето право и така натаму. И еден пласичен пример е кога сме во рани тинеџерски години, првото прашање што мене ме праша, што смееш ти да правиш, што ти дозволува да правиш. И над преварата која устварим, смее повеќе работи да правиш, сегате ли. Кога мислам на работи, мислам на бели, тоа не е стилот на кој му дадат повеќе да учи. Тоа никогаш не ме праша, искрено кажам. Ти дозволуваат ли твоите да учиш повеќе сати? Тоа никош не ме праша. Ама ме праша доколку ти дозволуваат твоите да останеш надвор.
дали твоите ќе ти прават многу проблем ако почнеш сега да пушиш или дали твоите. Тоа се муабетите, сваќате ли? Тоа не е муабет за некакво virtuous, како да кажам, за некакви доблести. Туку поентава е за кој колку поеше слобода ке слобода ке има во животот. Тоа почна со тие први моменти. Кога добиваме правото да вршиме нешта според нашата волја, тоаш кога се ослободува волјата. Инако со Доротеја многу често зборам за пример, кога збориме за концептот на послушност, зошто е важно да бидат послушни децата. Тоа во денешно време може би мислена именка, ама тоа е, да кажеме, стандард кој ние го одржуваме и е висок, како да кажам, многу високо котира на нашите принципи, послушност. Затоа што додека поединецот не е спремен да ја земе својата волја во своите раце и да бидат одговорни за себе, мора да следат нечија туѓа волја, за да знаат како да го управуваат животот. Затоа да кажеме, имаме некоја граница до 18 години. До 18 година законски, законот, општеството определило дека до 18 години луѓето не може да одлучуваат големи, да стават големи одлуки во животот да прават, затоа што едноставно не се доволно озрели. До тој момент треба да следат нечија друга волја за како штафета во одреден момент и како што обминува тие тинеџерски години, така и кажав јас и на Доротеја. Пополека, малку по малку, твојата волја ќе биде многу поизразена, мојата ќе се намалува се до моментот додека ти не превземеш контрола врз својот живот. И јас веќе не можам да ти влијам. Завршува приказната. Но до тогаш мораме едноставно да се почитуваме еден со друг и да ја на некој начин ја слушаш и ја почитуваш мојата волја, затоа што во оваа сезона од твојот живот ја знам што е добро за тебе. На некој начин кога доаѓаме до таа примарна првична слобода да ја извршуваме својата волја во тие бунтовнички години, и јас имам бунтовнички години многу, едноставно тоа што за мене беше дефиниција на слобода, подоцна разбирам дека тоа остари и не е некоја слобода, туку тоа се еден куп мали робства кои може да мене да ме стават во многу лоша ситуација. Да ми го насочат животот во правец во кој после нема враќање назад. И многу од сведоштата кои ги слушаме од луѓе кои животот им заглавил многу во калта на овој свет, едноставно се базират на тоа дека ја на некој начин ја вршат својата слобода и после се врзуваат и веќе нема излегување. Се дека Господ не те спаси. Што значи да си слободен, што значи сироп? Текстот за денес кој го обработуваме е повторно од книгата Излез и да бидам искрен, бев инспириран од проповедата минатата недела која беше проповедана. Не ја проповедам од Стариот Завет некој време и сакам сега да посетам малку внимание, затоа што Стариот Завет е многу, многу богат. Ке читам Излез, 19 глава, 1 до 6. Вели вака. Во првиот ден од третиот месец, откако излегува синовите израелски од египетската земја, во ден на млада месечина, стигнаа во Синајската пустина. Поаѓајќи од Рефидим, дојдоа во Синајската пустина и се улогори Израел таму спроти гората. И Мојсе се искачи кај Бога и му се јави Господ велејки, кажи му на домот Јаковов, извести ги синовите на Израел. Сами видовте што им направив на египјаните и како ве изнесов на крилја орлови, ве прибрав кај себе. Па сега, ако го слушате гласот мој и го пазите заветот мој, ќе ми бидете избран род меѓу сите народи, зашто моја е целата земја. И вие ќе ми бидете царство на свештеници и свет народ. Тоа се зборовите што ќе им ги кажеш на синовите израелски. Амин. Од следниот пат ве припремам, кој ќе ја читам Библијата на еден таков начин, ќе ве замолам да станете како почит на овој библискиот текст. Одиме понатаму. Првиот стих е многу интересен. Јас вакви воведи многу сакам затоа што покажуваат од кое време доаѓаат овие стихови. Видете, во првиот ден од третиот месец, откако излегува синовите израелски од египетската земја, во ден на млада месечина. Јас никогаш во мојот живот не сум излегол да видам дали е млада месечина или е не знам кој е другото, дали е полна, вајда полна, поима не. Едноставно, во старо време луѓето така се управуваат.
користеле звезди, ја користеле месечината и тие, тие буквално тие информации ни покажуваат само од кое време доаѓаат овие текстови. На третата нова месечина тие стаса пред планината Синај. Колку интересно. Да застанеме овде и да видиме за што се работи. Што се случи во меѓувреме? Овој дел, сега ова 19 глава од Излез, една огромна секција од Петокнижјето. Почнува една нова, нов дел од Петокнижјето. Петокнижјето се првите пет книги во Библијата. Битие, Излез, Левитски закон, Броеви и Повторен закон. Тие се првите пет книги кои традиционално се нарекуваат петте Мојсееви книги. Тоа е почетокот. Значи, ако нешто има почеток, ова е устилот најстариот дел од Библијата. Пророците, сите други историски книги се од подоцнежни датират. Петокнижјето е најстариот дел од Библијата. И таму може да видите некои стари, да кажеме, фрази како да кажеме некои стари заповеди кои датираат многу. Значи не цело Петокнижје што е напишано датира се ако одиме веќе од критицизам. Не цело Петокнижје е напишано од почеток до крај. Тука има редакторски критицизам, има едитори кои се вклучени и така натаму. Се да не влегувам во тоа. Но има делови од Петокнижјето кои се на некој начин најстари, делуваат од најрано време. Што се случува во меѓувреме? Значи, тоа е устилот што се случува пред тоа. Значи, ги имаме петте Мојсееви книги, како што е Создавањето, Адам и Ева, Првиот грев, Вавилонската кула, Авраам, па се до Мојсе, Заветот, Законот и завршуваат на некој начин со смртта на Мојсе. Тоа е приказната кој ги покриваат првите пет книги. Сепак овој текст е почеток, овој текст на 19 глава во Излез, е почеток на еден огромен средишен дел од Петокнижјето. До 19 глава во Излез, пред моментот тие да се улогорат пред планината Синај, од Битие прва глава, од првата глава од Петокнижјето, се до предходните 18 глави од книгата Излез, има 68 глави. И тоа е еден дел. И ќе ви кажам зошто. Кога Израел застанува пред Синај, тие тука остануваат во остатокот од книгата Излез, целата книга Левитски закон и голем дел од книгата Броеви, и тоа е вкупно 58 глави. Значи, до овој момент 68 глави е целата историја напишана и патувањето на Израел до планината Синај, застануваат пред Синај и сега следните 58 глави, значи остатокот Излез, цела книга Левитски закон и голем дел од Броеви, Израел стои пред Синај. После тој момент, кога завршува таа сцена, Израел пред Синај, до доаѓањето на ветената земја, од остатокот на Петокнижјето има уште 60 глави текстуален материјал. Значи, целото Петокнижје, иако се пет книги, се дели на три огромни дела, овака тематски, ако ги поделиме. Израел, оформувањето на Израел, планината Синај, еден огромен дел од Петокнижјето и остатокот од нивното патешествие до моментот кога тие доаѓаат до ветената земја. Застанувањето пред планината Синај е една од најважните сцени во историјата на Израел. А доколку се види количината на текстот посветен на тој настан, кога тие стојат остари пред Синај, можеме да заклучиме дека тоа всушност е најголемиот дел кој влијае на формирањето на израелскиот идентитет. До времето до кое веќе доаѓа Исус, околу 1400 години после овој настан, речиси секој дел од овој од израелскиот идентитет и од овој средишен дел на Петокнижјето е составен дел од тоа што значи да се биде израелец. Целото уредување, системот на свештеници, верувањето и така натаму, најмногу влијание има од овој средишен дел. Моментот кога Израел склучува завет со Господ, го примаат законот, се определува жртвениот систем, еден куп други работи. Тоа најмногу, многу, многу влијае на Израел, тој што го читаме во првиот век. Но да видиме што предходи на оваа сцена. Како што кажав, ја имаме историјата на Израел. Го имаме Јаков, ја имаме приказната за Јосиф, оно што сонува, па е продаден во Египет од браката, ги имаме 400 робства во Египет, го имаме Мојсей, и сега тој ги избавува
преку тие 10 чудесни знаци во Египет и ги носи, го разделува Црвеното море и влагаат пред планината Синај. Сега стојат, ја би рекол вака, стојат на работ на нивниот нов идентитет. Ветената земја е потврдата за тој нов идентитет. Ветената земја ќе ги прими ако тие се во завет со Господ, ама ќе ги изблува ако тие го прекршат Божиот закон и Божиот завет. Така пишува во Библијата. Во овој момент тие имаат шансата на животот. Ако некој има некаква златна шанса, ова е Израел во тој момент. Единствениот жив Бог, кој всушност со самиот излез од Египет, докажа дека е единствен жив Бог, неприкосновено стои сам наспроти сите народи и нивните богови, сега тие израелците имаат шанса да станат посебен народ, како што пишува во текстот, и посебно наследство на тој единствен Бог. Бог кој сам ги спаси, сам ги откупи, сам им дава нов идентитет и сега Израел стои пред тој нов почеток. Тоа е почеток. Тука стои моментално Израел. Бе робови, беа никој ништо, децата ги фрлаа на крокодили, спасени се и сега стојат на работ на еден нов идентитет. Во вториот стих, самиот опис повторно каде се наоѓаат локацијата, ни дава на некој начин релјефен опис на патешествието кое го има Израел. Инаку во секоја етапа на нивото патешествие имаме опис на времето и на просторот. Каде се наоѓа Израел? Со тоа што најчесто се опишува први просторот, а подоцна се кажува времето кога тие пристигнуваат. Но во овој момент, на ова место, први се опишува времето кога тие пристигнуваат, а после просторот. И за тоа има многу важна причина. Нагласокот во овој момент е ставен на седумте недели кои на израелците им беа потребни за пристигнување пред Божјата планина од моментот кога тие излегува од Египет. Бројот 7, не мора да нагласам колку е важен за израелците и целиот наратив од самиот почеток. 7 дена создавање и тој број представува комплетност. Во овој момент за израелците многу поважно е кога тие пристигнуваат од колку каде и како што може да видите тоа пишува Божјата гора, некаде е именувана како Хорив, некаде како Синај. И тоа на некој начин за писателот во тој момент не е ни важно, затоа што таму каде што Господ се објавува, тоа место станува центарот на универзумот. Нема потреба никаде да се прави како некакво место на обожавање, затоа што таму каде што одлучил Бог да се објави, таму тој се наоѓа и тоа станува центарот на универзумот. Во третиот стих, обично е дел кој понекогаш ние го прескокнуваме многу лесно. Вели, и Мојсе се искачи кај Бога и му се јави Господ велики, каже му на домот Јакогов, извести ги синовите на Израел, и отприлика тука застануваме. Но третиот стих, стихови како, прво, мора да видиме што се случува. Прво, за Господ да ти се јави и да зборува со тебе, првин треба да го бараш. Ја повторам тоа, малце бе, дистракт. За Господ да ти се јави и да зборува со тебе, први, како што гледаме, предходи барање на Бог. Мојсе се искачува на планината и Господ му се јавува. Понекогаш во животот, Бог ја искажува таа посебна благодат да се објави и да ни зборува дури кога не го бараме. И верувам дека речи си секоја следоќе тако. Кога дури не го бараш Бог, или не сметаш дека заслужаш да го бараш Бог, тој ти се објавува. Понекогаш ти се објавува дури кога бегаме од него. Ја ме седе тие приказни за Јона, пророкот Јона, не знам. Може би некој од вас бегал од Господ, па Господ му се објавил. Но реалноста е дека Бог не сака во животот да си играме брканица, туку сака да гради однос со нас. Однос во кој ќе вложуваме взаемно. Бог се вложува диспропорционално многу повеќе од нас. Секако, но взаемно вложуваме во тој однос, бидејќи тоа е однос на љубов. А за односот да биде љубов, тогаш мора да има слобода, мора да има само иницијатива, само пожртвованост и така натаму. Сите тие елементи кои се дел од љубовта. Втора важна работа од тој трети стих е
како Бог ги нарекува Израелците. Тој ги нарекува дом Јаковов и синови на Израел. Тоа е еден еврејски паралелизам, кога една работа писателот ја кажува на два различни начини. Дом Јаковов, синови на Израел. Јаков оствари, Бог му даде име да се вика Израел. Така го нарече Бог. Тоа е фактички се работа за истиот човек. Дом Јаковов, синови на Израел. Ако ви читате псалмите, ќе видите дека има многу такви паралелизми. Кога писателот кажува една работа на два различни начини. Писателот на книгата Израел потенцира дека има континуитет со приказната која предходи во битие, бидејќи идентитетот кој израелците го имаат е проследен преку заветот кој Бог го склучи со нивните предци и ветувањето кој Бог на нив им го даде. Ќе видиме зошто тој нов нивен идентитет уште повеќе е важен сега и зошто е спомнат токму на во таква форма. И доаѓаме до четврта глава, до четврти стих. Бог ги потсетува што тој направи само пред неколку недели. Вели, јас сум Бог, деме како оди третиот стих, вели вака, осет четвртиот стих, вели вака, сами видовте што им направив на египјаните и како ве изнесов на крилја, орлови и ве прибрав кај себе. Сами видовте. Бог ги потсетува израелците. Зошто ги потсетува? Може би си мислите, зошто мораше Бог да ги потсетува израелците, па сите тие што стојат таму, пред планината, побинаа преку раздвоеното Црвено море. Што, колку поголемо чудо треба да видиш у животот, за да повероваш дека Бог нешто устари направил за тебе. И Бог сега ги потсетува. Старите со право кажале дека секое чудо трае за три дена. Па дури и раздвојувањето на Црвеното море. Зошто? Па само после неколку денови, во истата сцена ти се уште стојат пред планината, сине. Се што ја гледат Божјата објава, се што гледат тој оган на планината, се уште гледат се што се случува таму. Но за да има мир у куќа, Аарон прави златно теле, го става пред израелците, тие таму почнуваат да го обожаваат тоа теле, и Аарон вика, еве го Богот кој ве извади од Египет. Секој чудо за три дена. Во моментов, ако имате некакви негативни чувства за Израел, дека биле стварно припрости и глупи, слепи биле, и брзо заборавни, сетете се на нешто во својот живот, во кој веројатно на помало скалило, си искусил Божје делување и помош, за после неколку дена, не само да заборавиш дека тоа се случило, туку ти одиш во друга крајност, забораваш дека Бог постои, разбирате? Во некои други сегменти од твојот живот кои ти си ги создал, да има вакуум од Бог. Одиш таму, се затвараш и не те интересира. Јас многу често пати тоа го правам. Господ направил некој чудо во мојот живот. И знаете, додека е потребно чудото, то молитвите се многу со жар. Што ви кажам? Кога веќе ќе добијам спасение, сега може да продолжам. Дефолт мод. Бог не постои, барем, мислам, не дека не постои, свесно знам дека постои, пак и ми притреба, веројатно. Но сега, јас си одам во некој дефолт мод во кој јас си го живеам животот на начин на кој јас сметам да го живеам и пријатно. Се дека не ми притреба пак. Си создаваш некакви гапови, некакви простори во твојот живот во кој Бог го држиш надворотнив или барем на дистанца, бидејќи тие места сепак не се за Бог. Ти се мојот нормален живот. Не е живот во потреба, не е живот на голема објава, току тој е мојот нормален живот. Што направи Израел? Бог беше на Синај и ти може јасно да го видат, но повторно го направија златното теле. Знаете, телесниот Израел со тоа телесно педигре, дека се Јакобови синови, дека се синови на Израел, онака како што Бог ги нарече во претходниот стих, во овој момент, тој идентитет, треба тие самоволно и самоиницијативно да го разберат во контекстот на нивниот, на новиот идентитет кој Бог им го нуди со заветот кој тој е спремен да го склучи со нив како народ. Тој завет, всушност, е ветување дадено на нивниот татко Јаков и Израел, но за тој нов завет, да биде склучен
и во функција, тие ќе мора да исчекорат храбро и да го прифатат и да го живеат тој нов идентитет. Тоа не е лесна работа. Некои идентитети, повторно ќе застанам да направим една саморефлексија. Некои идентитети кои сме ги или наследиле или изградиле од минатото, честопати нас не држат во робство. Има многу идентитети кои нас не држат во робство. Нешто што било наменето само за една сезона во нашиот живот, доколку го прифатиме како состојба во животот, може да прерасне во робство од кое не можеме да се ослободиме лесно. Не затоа што тоа не врзува, туку затоа што ние сме се приврзале до тоа нешто. Во овој момент воопште не е проблем тоа што тие беа Јакови синови, синови на Израел. Тоа воопште не е проблем. Но минатото, врзувањето до тоа телесно припадништво, нив може многу лесно да ги отсече од новиот благослов, од новиот идентитет кој Бог го имаше за нив. Нешто што во конечност и се случи. Кога дојде Израел, кога дојде Исус на земјата, тоа беше раѓањето на новиот Израел. Може да се исклучи климата само. Thank you. И доаѓаме до петиот стих. Кој вели вака. Па сега, ако го слушате гласот мој и го пазите заветот мој, ќе ми бидете избран народ меѓу сите народи, зашто моја е целата земја. Ова е многу важен дел и ќе застанеме малце да го обработиме. Малце потемелно да го обработиме. Господ открива во овој стих неколку работи. На што ќе се темели тој нов завет? Тоа е првото нешто што Господ го открива. Втора работа е дека не дека тие се изборија за тоа сојузничко и заветување со Бог, туку Бог ги избра нив. Тоа е многу важна, како да кажам, тоа е многу важен елемент на овој нов завет. Бог ги избра нив, а можеше било кој друг народ, бидејќи всушност секој народ и се на земјата припаѓаат на него. Но тој ги избра нив не за да бидат елита, туку ги избра за функција. Изборот Божи не се темели на тоа кој е елитата на земјата, туку кој која функција ја има на земјата. И сега тука има еден превод на македонскиот јазик кој не е добро, овој фразата не е баш добро преведена и тешко се преведува, а тоа е зборот сегула, еврејски сегула, или нашки преведено избран народ. Во англискиот превод, малце по-добро преведено, е скапоцено посетство или скапоцен имот. Нешто што ти е драгоцено, што е скапоцено и е твое. Терминот сегула се стекива како термин кој го користат семитските народи и Израел го користен и другите народи околу него и се однесува не на наследство кое некој го наследил, туку на посебен акт на придобивање нешто скапоцено, кое сега е во твоја лична собственост. Не е наследство кое си го наследил од татко, од фамилија и така натаму, туку тоа е нешто посебно кое е само твое. Кое е нешто кое ти припаѓа само на тебе. И ти си го освоил тоа. Си се борил за таа работа. И сега е твое. Царевите, кои би го наследиле царството, тоа би било наследство. Но има делови од нивното посетство што тие го освоиле и нашле што представува нивна скапоцена на оваа собственост. Причина оѓање и добивање има учество дури и некаква среќа. Разбирате? Тие веруваат дека тоа што ќе го најдат има и некаква судбина, некаква среќа што дошле до тоа скапоцено наследство и затоа судбински тоа сеа припаѓа на нив и е посебно наследство. Овој збор го содржи се до тоа. Наместо избран народ, слушате скапоцено посетство. Нешто што Господ го нашол е сега лично негово. Господ вели, ако тоа го правите и го почитувате моите зборови, ќе бидете избран народ, ќе бидете моје скапоцено посетство, вие сте мој. Со таков термин, Бог ги нарекува израелците, тоа ќе бидат тие за него. Може би ќе се прашате, и тоа е валидно прашање, дека тој не звучи баш праведно. Зошто баш израелците?
Зошто не македонците? Имаме луѓе кои веруваат дека се македонците. Ако, ако имате слушавен професор по математика, не знам што беше, и раскажуваше приказната за создавањето. Вика, првиот ден Бог тоа прави, вика, и десетиот ден Бог ги создава македонците и кај Јанко јаде бурек беше, чека малце, а нели беше 7 дена создавање? Вика, не, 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 10 дена, добро. 10 ден, значи, Бог создал се и на 10-тиот ден ги создава македонците и затоа сите не мразат нас, нели така? И овај, последним се. Но прашањето е, како може тоа да биде праведно ако Господ избрал еден народ, а другите? Што е со другите? Зошто баш Израел е избран од Бог како народ да го спаси и да има посебен статус во тој однос кој тој го почнува со нив? Што е со другите народи кои веројатно исто така биле поробени? Зошто само Израел? Тоа е многу валедно прашање да се фрли на текстот назад. Делот на бојот кој го носи тоа прашање се решава веднаш со зборовите кои следат после оваа фраза избран народ и претходно и после тој овој таа фраза на скапоцено поседство во кој дел Бог открива дека не само Израел, туку целата земја и сите народи се негови. Тоа дава една ја ослободува таа да кажеме тензија која се случува во текстот. Бог не го игнорира и остава целиот останат свет и сите други народи. Дури моментот кога го избира Израел, тој ги спомнува другите народи. Има причина за тоа. Но зошто го спасува само Израел? И доаѓаме до шестиот стих, она е главниот стих кој ќе го обработиме. Вие ќе ми бидете царство на свештеници, свет народ. Ти што бевте на малите групи, ќе се сетите дека тие зборови резонираат на нешто што Петар го кажува во втората глава, во неговото прво послание. И го промотувавме минатиот пат. Израел во целата приказна е одбран не само за себе, туку тој ќе има улога која ќе има влијание и ќе биде дел од поголема слика и мисија која Бог ќе има за целиот свет. Израел во контекстот на целиот свет ја има функцијата да служи како царство на свештеници. А која е била улогата на свештениците? Свештениците биле група избрана од народот, т.е. избрана од Бог во овој случај, посветен за една единствена улога. Тоа е одржување на храмот, што било многу важно место, тоа е место каде што се среќаваме со Бог, одржување на храмот, поучување на законот, спроведување на заветот во форма на целиот жртвен систем, сложен жртвен систем кој тие морале многу добро да го познава, и подсетување на традициите и обврските со кои народот е обврзан со заветот кој произлегува помеѓу нив и Бог. Тоа е нивната функција. Тие на некој начин посредуваат во тој однос помеѓу Бог и народот. Тоа што е важно, и кога Бог ги бира израелците да бидат царство на свештеници, кога ги бира да бидат свештеници за сите народи во светот, на некој начин Бог потенцира дека со заветот склучен со израелците, Бог действува за добробитот на сите народи во светот. Затоа што од сите народи од светот, тој ги бира свештениците кои всушност треба да служат на сите народи. Израелците ќе има таа посебна улога и служба која ќе биде наменета за благослов на сите народи. Онака како што свештениците на Израел не се иземени од израелскиот народ, туку само ја има таа функција внатре во тој народ за да бидат наследници на Божиот благослов, на ист начин Израел како народ, но во функција на свештеници, ќе бидат канал преко кој ќе тече Божиот благослов за сите народи. Ја сваќате логиката? Тие се избрани да бидат свештеници за сите народи во светот. Тоа значеше за Израел слобода од робството. Тоа беше слободата за која Израел беше крунисан. Да ја имаат Божиата мисија во светот. За таквата слобода Израел беше ослободен. За преку неговата слобода Бог да донесе слобода за сите народи, Бог да владее во целиот свет. Иначе Израел, првото, најпрвото значење на Израел, значи Бог владее. Подоцна во еден пророк, тој дава уште едно значење, како некој кој се бори со Бог. Но првото значење е Бог владее.
каде е Бог, таму тој владее, таму е неговиот благослов. Преку функцијата која Израел доби во слобода, да ја врши Божјата мисија во светот, требаше да даде слобода за сите народи во целиот свет. Ако беше проблемот? Иако Израел беше ослободен од Египет, и веќе не беше во робство, физички, ментално и духовно тие се още се однесуваа робски. Требаше да помине цела една генерација за тие всушност да се ослободат од робството во Египет. Проблемот е што кога се ослободи од робството на Египет, Господ ги предупреди дека постојат и други робства, не само робството на Египет. Дека местото каде што тој ги води, има други робства во кои тие можеа да заглават, во кои тие и заглавија. Таму на тие места не беа боговите Амон Ра или некои други богови, но таму беа боговите Вал, Молех, Ашера, на кои тие всушност и продолжија да им робуваат. Решението, подосна преку пророците Бог, на некој начин кажа дека Бог е склучил нов завет со нив и ќе им даде нов закон кој нема да биде напишан на камени плочи, туку ќе биде напишан на нивното срце. Тоа Бог го кажува во пророкот Еремија. Може би на Стариот Завет гледате како застарен и брутален, но принципот врз кој Бог го гради односот со својот народ останува ист. Погледнете од што зависи заветот на Израел. Во шестиот стих вели вака: па сега, ако го слушате, тоест петиот стих, ако го слушате гласот мој и го пазите заветот мој или ги извршувате зборовите мој. Значи, ако го слушате гласот мој, тоа е некаква комуникација. И го пазите заветот мој, тоа е некаков однос. А на што нас не повикува Бог денес? Во што нас не повикува Бог? Зарем Бог денес не повикува да бидеме во однос со Него? Зарем Бог не сака да воспостави однос со нас како татко со деца? Зарем Бог нас не повикува да го слушаме Неговиот збор? Дека Неговиот збор е храна? Дека човек не живее само од леп, туку од секој збор кој излегува од Неговата уста? Толку суштински Бог го става Неговиот збор во нашиот живот? Тоа е истиот, абсолютно истиот принцип врз кој Бог го гради својот однос со својот народ. Без разлика дали тоа во Стариот Завет се вика Израел, или сега се нарекува Црквата, или новозаветно Новиот Израел, принципот е тотално ист. Бог го гради односот, им ги дава неговите зборови на неговиот народ. Во 2 Петро, тоест во 1 Петро 2.9, зборувавме многу за тие нешта. За концептите, во, да кажем, има промена во концептите на националност што се менува. За Божиот народ ништо не се менува. Повикот останува ист. Божиот народ добива еден нов идентитет. Но што значи тоа? Што значи за нас тоа ново припадништво? Која одговорност имаме во тоа ново припадништво? Јас и ти. Ова е Стар Завет. Ова зборува многу за Израел, за нивниот повик. Но што има тоа врска со нас? Да се биде дел од Божиот народ, значи да се биде слободен од робство, но таа ново добиена слобода не те остава без работа. Не те остава да висиш во вис. Ти си ослободен од робство и сега не знаш што да правиш со себе. Господ не те ослободува само од робство. Овој опис кој е даден од Бог воедно е и функција, или подобро улога во светот која стои, но нов народ ќе мора да ја има. Слободен од робство, но слободни за Божјата мисија. Ослободени од робството, во истиот момент ти станаш слободен за Божјата мисија. Никој од нас не може да биде на некаква златна средина, сваќате, не постои тоа. Таква работа, некоја историска објективност не постои. Колку и да сакаме ни. Во одреден момент ти мораш да бидеш темнина или светлина. Таа некоја дихотомија која Библијата ја зборува од самиот почеток на создавањето. Дихотомија на сонце и месечина, на ден и ног, на светло и темно, на машко и женско. Таа истата дихотомија се пренесува во целата приказна. Бог или непријателот. Трета страна нема. Сега дали, нема измеѓу нешто. Има дихотомија на тоа каде
јас и ти ќе го продолжиме животот. Моментот кога Господ не спасува од, ние преминуваме во нешто ново. Кога Господ не спасува од робство, ние стануваме спасени и слободни за некаква мисија. Отприлика така се случува тоа. И знаете ли што? Тоа е сведоштото кој го има. Тоа е сведоштото кој го има. Ослободен од присилно служење на човечкиот опресирен владател, ослободен за своеволно служење на божествен суверен владател. Важен аспект во целата приказна е дали ти знаеш кое е тоа што не ослободува. Знаете, во целиот систем на ослободување од нешто и ослободен за нешто, тоа се звучи супер интересно, па малце може ќе си кажеш, добро, ја не сакам да бидам ослободен, ја сакам да бидам независен. Има ли таа опција? Ја сакам да бидам независен, ја златна средина сакам. Мора да размислуваме кое е тоа што нас не ослободува од робството и која е нашата вистинска ситуација. Знаете, кога Израел стоеше пред Синај, тие го сретнаа живиот Бог. И тоа Божјо присуство беше толку интензивно, што тие во тој момент помислија дека ќе умрат. Го замолија Мојсе во 21 глава, те молам ти зборувани, за да преживееме, пошто не сака да го слушнат Бог и Бог почна да зборува. Но толку беше тоа запрепастувачки за нив. Толку беше тоа ужасно за нив, што тие се им сплашија за својот живот. Го замолија Мојсе тој да биде посредник помеѓу нив и Бог. Мојсе да им зборува затоа што кажа, ако Господ зборува, сите ќе умреме. Такво е присуството. Исто така како што апостолите беа во чамецот и во бурата. Сегате, до нив лежеше Исус кој беше малце, да ви кажам, непримерен. Сите се мачат да преживеат, а он си спие. Сегате. И учениците така се почувствува. Аве, кој знае како го разбудили? Ја поименам, јас си замислувам. Петар веќе му е преку глава, сегате ли, вади цело време, вода ќе потонат, се плашат. Готово. Може го шутнале, може кога празнале вода, намерно со кофата го удара за да го разбудат. Знаете, има некои пасивно агресивни финти. Постоели тогаш, поема нема. Ако бил учител, у моментов ни зависи животот. Кој знае што се прави? Може го шутнале. Добро, баш ти е галя, што ќе изгинеме човече. Тебе ти е лесно, ти си одиш по вода, сите ќе потонеме толку, мисля стварно. Исус застанува. Не кажа ни збор, застанува, ја стишува бурата и знаете што се случува? Дојаѓа како, на некој начин описот во Новиот Завет е како дојаѓа тишина, толку силна тишина, што го слушаш твоето дишање, па дури крвните садови ги слушаш како срцето чука. Сличен збор е употребен за кога Илија на некој начин го слуша Божјот глас во тишината. И замислете после таа бура, кога сите кој знае како викале на Исус, кој знае, може го давали некој навреда, дека он спие да не слушне сегата. И се отеднаш е толку силна тишина, што си ги слушаат и мислите. И отеднаш го гледат Исус, како е смирува бурата. И знаете што се прашуваат? Кој е овој? Кој е овој? Ја стиша и бурата, го слуши, не го слушат и ветрот и бурата. Кој е овој? Много важен аспект од тоа спасение е да знаеме кој е тој што не спасува. Ако не го знаеш тоа, тоа се звучи како романтичен систем, убав систем звучи. Ама си викаш, има ли логика, има ли потреба од тоа? Некако многу комплицирано. Да на некоја златна средина да сме и пријатно. Кој е тој што те спасува? Дали си свесен? Јас тоа чувство го имав кога бев 5-16 години, кога мислев дека можам светот да го сменам или не знам. Знаете, кога сте тинејджери, мислите дека имате безгранична енергија. Едноставно не се уморувам. Не знам што се не правев, не се уморувам. Имаш некоја чудна самодоверба дека, не знам, никој ништо не ти може. И тогаш кога бев вокалта на моето, како да кажам, безумие, на мојата некоја самоувереност, некоја летаргичност, не знам ни како да го опишам тој период во животот. Кога мислев дека никој не може да ме зафркне, јас само можам да ги зафркнам другите, кога мислев дека тоа е тоа во животот, јас си го управувам животот. И кога се почувствував на еден молитвен состанок како ѓубре, најголемото ѓубре во светот, кога сватив дека не само што не сум најак, јас сум
јас сум онака точка која никој не треба ни да ја погледне, така се почувствува, затоа што се исмевав со еден дечко со кој не требаше ни да се исмева. Така се почувствува. И кога тоаш во тој момент се објави Исус, и кога некој начин прости во тој момент, дури тогаш кога немав ни сил да барам прошка, јас го имав истото чувство, кој е овој? Кој е овој Бог? Кој толку голем, кој толку прекрасен, кој толку моќен, толку милостив. И тоа момент беше, well, ништо друго веќе во светот не ме интересира. Ништо друго во светот не ме интересира. Кој е овој? Затоа што во тој момент, тој некој, за кој ти немаш поема кој е, те ослободува од нешто. Сакаш дека си ослободен од некоја вина, од која никој друг не може да те ослободи. Може најдобар другар да ти каже, абе, не е толку страшно, не се замаре толку, абе, стави под тепих, water under the bridge, не знам што е да ви кажува. Но не поминува таа вина од внатре, разбирате, едноставно таа тешкотија, тој товар кој го носите, не може да го симне никој друг, освен оној кој се објавува толку моќно. Оној кој ти вика, ти треба спасение, во робство си, и јас можам да те избавам, и сакам да те спасам за одредена мисија, да бидеш благослов за другите. За тоа те спасувам. Да бидеш благослов за другите. И тоа искуство, на некој начин, го гаи тој жар, да сакаш Господ да влада, и затоа што неговото владение е вистинската слобода. Ништо друго не е слобода. Амен. Господ владе, значи ние сме слободни. И само тогаш сме слободни кога Господ владе. Ние сме новиот Израел. Едно од значењата на тоа име е Господ владе. Надвор од неговото владение е робство. Зошто мислите дека веднаш во првиот дел од молитвата Отче наш е делот да дојде царството твое? И овој дел кој е многу јасен, да биде волјата твоја, како што е на небото, така да биде на земјата. Тоа значи дека не се што се случува на земјата е според неговата волја. Разбирате ли? Понекогаш ние сакаме да ја заштитиме Божјот суверенитет до таа мера, што Бог го следуваме на некоја судбина. Разбирате ли? Као, се е по Божја умисла. Искрено не. Има многу работи кои во мојот живот кои не се според неговата волја. Колку и јас да сакам да бидат според неговата волја, јас не сакам. Јас го сакам Бог најмногу. Сакам се во мојот живот да бидат според неговата волја, но знам дека има многу нешта кои не се според неговата волја. Колку и да го сакам тоа. А што останува за светот? Има многу работи во светот кои не се според неговата волја. И затоа Господ не повикува да ја молиме таа молитва, да дојде царството твое, да биде волјата твоја. Како што е на небото, така да биде на земјата. Тоа е секојдневна наша молитва. Тоа не е молитва која јас ја молам еднаш во животот и да кажам да биде волјата твоја. Од сега натаму се е според Божја волја. Стварно? Вчера имаше многу работи кои јас ги направив кои не беа според Божја волја, верувајте ми. Понекогаш онака Господ ми ги дава како листа да ги знам кои се тие нешта. Јас постојано молам молитвата со која нашиот Господ не научи, за да можам да престојувам во неговата волја и да ја уживам и живеам слободата која доаѓа со неговото присуство, со неговата волја во мојот живот. Бидејќи јас, како паднато битие, јас неуморно лутам кон тоа да робувам на нешто. Тоа е другата страна на вистината. Како паднати битие, ние не треба многу да се трудиме да трчаме кон робство. Верувајте ми. Тоа е како, онака, како удолница е тоа за нас. Не мора многу да се трудиш. Едноставно, вака, ќе фати лавина и толку е. Тоа е последица на паднатата природа. Не мора човек премногу да се потруди за да падне на некаков греф. Пример, во прељуба. Во не знам што. Тоа е многу, во тоа многу лесно се паѓа. Но човек многу треба да се потруди да живее во предадена љубов, во самопожетвувана љубов. Така ли? Многу е лесно тоа. Не мора човек многу да се потруди да стане зависен од некаков опијат или од некаков самоуништувачки животен стил. Но човек мора многу силно да се бори за да остане присебен и слободен да работи и да твори.
много енергия трябва за това. Иначе, се пуштиш от долница, край няма това. Това няма дно. Господ владе, значи престоявам во неговата свобода, да бидам за тоа што сум повикан да бидам, во тој нов идентитет во кој Бог ме повикува. Остани во слободата која Бог ти ја дава и не предавај се на апсолутно никакво робство. Какво и да изгледа тоа робство? Како и да изгледа тоа златно теле? Колко и да изгледа тие некои златни прилики, не знам какви? Не се предавај на никакво робство. Затоа што само во Божјата воля, само во Неговото присуство, само во Неговиот повик и во Неговата мисија која тој ја има за Неговата црква, за Неговиот народ, човекот единствено тогаш може да искуси вистинска слобода. Слобода до таа мера, што дури луѓето кои се слободни во таа мисија, дури кога ги палат на огнен столб, тие го слават Господ. За таква слобода зборува. Слобода која ги надминува и тие некои материјални концепти, слобода која не надминува нас во целост како личност. Знаеги дека во Божјата слобода ние вистински сме слободни. Како што кажува Исус, ако Синот ве ослободил, ве вистински ќе бидете слободни. Амен. Божјата нова мисија за нас значи да бидеме слободни, да вршиме неговата мисија како всушност е благодат, благослов, шалом и слобода за целиот свет. Да бидеш свет народ. Ти си слободен да бидеш делото царство на свештеници.